И покрај декларативните заложби на Фијат Крајслер, спиралата на судбината започна да го влече Масерати кон неизвестноста. Главниот удар ќе пристигне од Ферари, кој ќе престане со производство на погонски единици за оваа марка. Соработката на двата италијански производители, кои доскоро беа заедно под капата на Фијат Крајслер автомобили, датира од 2002 година. Во моментов V6 и V8 моторите од Маранело се вградуваат во сите модели на Масерати. Така ќе биде во наредните 2-3 години, после што договорот за соработка нема да биде продолжен. Изненадувачки е што одлуката за ова доаѓа од страна на Масерати, посебно затоа што дизелите веќе го загубија тлото под нозете. Но во заблуда сте ако сметате дека иднината се гледа во електриката. Точно е дека компанијата се подготвува да лансира вакви верзии на повеќе своји модели, но италијанците тврдат дека Масерати никогаш нема да стане производител исклучиво на електрични возила. Спротивно на трендовите, тие сметаат дека на марката и требаат мотори со внатрешно согорување кои обезбедуваат сирови емоции. Со слични храбро искажани епитети во 2014 година беше представен и Алфиери, во кој се полага голема надеж, но тој е барем 2 години далеко од своето лансирање, кое лесно може да се одложи за уште 2. Во меѓувреме продажбата и понатаму ќе паѓа. Лани таа изнесуваше 35.000 возила, што е за 1/3 помалку од претходната 2017 година.